Денеска сме тука во Македонско Тето, заедно со советниците, со Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, да се видиме со граѓаните, да разговараме, да ги видиме нивните проблеми, но и да ги повикаме сите тетовчани да излезат на престојните избори за советници. Сакам да ги поканам сите граѓани во Тето, да дадат максимална поддршка за советничката листа на ВМРО-ДПМН, предводена од Ангел Карапетров и овие прекрасни советници, кои што навистина се борат за по-добро Тето. Се борат за многу проекти, се борија изминативе 6 месеци за по-добро Тето. Може да се види разликата колку е различно кога ВМРО-ДПМН има можност за поголемо мнозинство во Советот и секогаш кога има шанси за повеќе проекти. Затоа, сите граѓани, сите заедно во Тето, да излеземе масовно, да им дадеме поддршка на овие луѓе позади мене. Ве повикувам сите заедно за бројот 2, зашто необходни се промени, необходни се измени на секаде во Македонија. Зашто го говорам ова? На власт имаме една корумпирана банда, една мафија, предводена од СДСМ и ДОИ. Време е да ги пратиме во историја. Време е на секаде во Македонија да се види разликата. Се виде дека ВМРО-ДПМН е со најголем рейтинг во Македонија по победата на локалните избори на секаде. Исто така тука беше и во Тето. Огромна победа за тетовчани и за советничката листа. Сега ни треба уште поголема поддршка. Ни треба за развој на Тето, ни треба за поддршка на овие луѓе кои навистина ќе се борат од сабајле до вечер постојано. Затоа ајде сите заедно да го продолжиме развојот на Тетово, да продолжиме со подобри политики, да ги пратиме во историја, оние што се на власт на централно ниво, а овде една слика различна каде што може да се види дека може и без СДСМ и ДУИ да се работи, односно дека има подобра иднина. Затоа на крај ве повикувам масовно сите заедно да искочиме во сабота, односно на овие престојни избори, да дадеме поддршката за сите тетовчани, за Ангел Карапетров и за сите советници.